Квалитетот на амбиенталниот воздух е нормален, ти изгледа не дишеш амбиентален воздух, дишеш неамбиентален воздух, затоа не се дише, не ти се диши, а ако се расипе воздухот, ќе ти каже Борче, навремено ќе те извести дека воздухот не е добар. Затоа Знаете ли кој е нов директор на РЕК, бе? А, да. Ај, Да, знаете да, ли да. кој е нов директор на РЕК? Он знаел дека ќе падне Дека блокот. Он или она? Не, не. Она, она. Вака се. Ај се објасни, Мичо, кој е? Значи, у моментот Он или директор на РЕК Битола е братот на бајачката за која што ВМРО ДПМНЕ објавуваше дека била вработена во РЕК Битола. Таква информација добив од структури внатре што работат. Значи, братот на бајачката, за кој што ВМРО ДПМНЕ објавуваше дека на пресови дека бајачка била вработена во РЕК Битола, партиски кадар на СДС, сега братот нејзин е ставен за директор на РЕК Битола. И сега он веројатно претпоставил, знаел дека ќе падне блокот у РЕК Па он е Битола. бајач. Да, знаел дека ќе падне, му кажала сестра му, ама Те молам, пушти го статусот на прејака е комунјарската магија. На кој? На градоначалникот на Прилепец. А, плаче? Шо прави? Не, не. Он е со телото. Не, не, е пушти го, пушти го, не збори се. Ама со За РЕК Битола, да знаете, дедо Ванѓо е, пошто баба Ванѓа била вработена у РЕК, дедо Ванѓо е директор. Е така. Режија, направи скриншот, пошто да Братот да не на може да братот на бајачката е директор на РЕК Битола. Сигурно он знае дека ќе падне блокот. Бил известен навремено, но Бајачката да ја даеме за народов. Да, може ќе помогне. Ја мислам ни бајачки не управуваат. Овде државата која А управува. претходниот беше армоникаш, директор. Добри профили. Да. Мислам, види. Добри профили се тоа. Да. Ајде сите да се молиме за дожд. Само тоа ни останува. Па Ќе има знае овој класика Стојанче шамански танцови. Види. Сериозно, ја викам да се помолиме, ама чим ти останува само да се молиш, не е добро. Почитувани сограѓани. Иако моментално сум физички отсутен, сакам да ве уверам дека континуирано ја следам ситуацијата со големиот пожар кој ја зафати областа Мариово. Фала, Да. чим ја следиш да не се секира. Океј, ти не се секираме. Домајчински и честно. Имаме целосна координација со општинскиот кризен штаб и со сите надлежни институции и екипи кои неуморно деноноќно се борат со огнената стихија. Мојата посета во моментов во Шведска, заедно со градоначалникот на Битола, претставници од општинската администрација и ЈКП Комуналец, каде што имаме прилика да добиеме конкретни сознанија и примери за да ги подобриме услугите во општината и комуналните претпријатија во рамки на проектот околу одржливо управување со отпадот на локално ниво беше претходно планирано и пред воопшто да почнат огнените стихии во нашата општина. Па што седиш, врати се одма. Врати се, одма врати се. Ако си загрижен за Прилеп, Прилепчани, Мариово, Ама он е со нив. Бонче и така. Он е со нив и ги следи. Да. Да, со Па тоа е душа. како овој што беше Со душа и Пламените око. јазици Срцето што му досега беше опожарија површина од над 10.000. Не, не. Пожарите досега опожарија површина од над 20.000 хектари. И зафатеност линија над 40 километри. Вие сега сите, вие сте нашите херои. Среќа што имаме херои пожарникари, ама не среќа. Иначе ако оставевме на градоначалници, ме свршивме работа. Таму херои нема. Ај, овој будали ги прави, бе. Да. Според најновите податоци од мерната станица на Центарот за јавно здравје, квалитетот на амбиенталниот воздух е во рамки на нормала. Со У поздрав. Шведска. Со па да, У Шведска е супер. Така е. Така. У Шведска е добар. За у Шведска, да. Ти што Не, не, мислиш у дека Шведска е овие од чист. Прилеп се мрднати луѓе? Дека не знаат што дишат? Не, ова е толку Ама тие PM се многу мали честички, они партали дишат. Сакам да ве уверам дека сите расположливи се максимално ангажирани. Сакам да ве уверам дека сите расположливи ресурси се максимално ангажирани и нема простор за шпекулација или создавање. Сите расположливи ресурси освен ти. Не, не. Сите се Па, ангажирани освен ти. Бидејќи Он у Шведска е фино. Види, и на Титаник им рекле нема простор за паника. Така е. Да. Тачно. Жените и децата први. А, леле, а знаеш ли зошто жените први ги ставаат у брод за спасување? За да не викаат. Не, за да можат мажите на раат да размислуваат за спасување. Тоа е меме. Ја бев убеден за да не викаат, да не прават тензија. Да не прават тензија. Се извинувам. На женската популација. Џабе се. Леле, абе каде е ВМРО сега да вика? Дека овој се шета, овој се троши шета. Пари, На 12 не му е ќе се вратам, грижа. дури. Па нека се врати зимно време, тогаш немаме проблем види, со пожарите. Ако изгори градот, не може он да биде крив, не бил тука. Така е. Има оправдување. Не, види, како да ти кажам. Не, не, нема потреба. Како да ти кажам? Седи у Шведска, поарно е таму, брат. Таму е поубаво. И нема Бисер Антуанет бил овој. Борче Антуанет. О, Не, бе. Борче. Ово е Луи 14, кралот Сонце. Не бе, Борче Антуанете, зашто? Борче 14. Боро Антуанет. Да, Борче. 13-та. Тюб 88 вика, Мичо, седи рад, ќе те скршат дома. Да, Па, брат, чути за си. тоа тука зборам, бе. Дечки, Да дали излечам знаете малце дали е фрустрација. пуштен К15 за средни училишта во Скопје, кој беше заглавен во Минзафин, а средствата беа обезбедени од Дарсовски, пуштени во Трезор? Беше Па, заглавен во И Мин ги за обц. чека, да. За оз. Не. За обц. Министерство за финансии уште ги глави. Знаете зашо? Затоа што они сакаат да пуштат К15 за сите, а сега ако биде демек еј Арсовска пушти пред нив, Ќе нема за, да. А ќе биде Арсовска пушти пред владата К15, тоа ќе биде пораз за оваа влада, дека Арсовска поспособна е и побрзо ги пушти до К15-ите. И сега демек да не биде Арсовска, педерски. Малце булјашки. Значи вие Заглавиле кај Цаци у Трезор. Вие, Да, ќе се значи, ќе си почекате да. Ги изгубила документите Цаци. Боро, шо викаш ти, ВМРО бе кај да рече, абе го нема, се шета, еве го во Шведска е, додека му гори градот, општината и така Некултура, натаму. Да. Џошуа вика, поздрав дечки, поздрав од Прилеп, низ град не се дише. Не, бе, вика Борче Не, бе, дека добар амбиент, Добар е ама. Абе, ајде амбиенталниот сега. воздух. Ти си Борче. видел у Шведска како е тешко? Борче вика, Влажно. согласно овакво, нормален е амбиенталниот воздух. Осте ти се. Ти изгледа не Ова е дишеш апла. амбиентален. Апла дупање у мозок ти е ова. Класичен пример. Знаеш у Шведска колку е тешко? Не, абе, Ладно, врне дожд. Џошуа, Џошуа. И Реклес. Значи, вие не дишете од амбиенталниот воздух, вие дишете од неамбиенталниот, затоа ви е лош воздухот. Иначе, според тоа што го вика Борче, а ние му веруваме на Борче, вие дишете нормален воздух. Зошо ги расипавме односите со Арсовска? Па, Не сме ги расипале односи. Скар сме. Зошто нема амбиентален воздух како во Ако ни Прилеп? подаде парче, смир, смир ќе направиме Ајде и до ќе се прочка смириме. сега ќе почекаме. Да. Чекај бе, кај ми рече некој гледач? Мартин, ти викам, мечка, не шири паника. Ти викам, ја и на Титаник ми рекле, не паничете. Да, бе. Ситуацијата е под контрола. Па никако шире мечка паника, кога кажавме дека Никол воздухот во Прилеп е како у Шведска. Абе, слободно излезете. Излезете, дишете, Да, нема дишете. проблем. Не давајте медицински совети, бе. Не даваме, ние на Борче советите ги пренесуваме. Да, ние само пренесуваме, Милош. Никола Черистевски, каде брат на Вибер не може да најде. Абе, отворете го овој бројот. Шо? Шо? Тие вторите што ми ги пушти? Од Прилеп? Од градот Херој ли? Пушти ги, ај. Мецна. Мецна на Facebook. Што да пуштат? Слики, ај, да видиме од Прилеп, кај што Од амбиентален, Да, да, чисто е, да, да. Значи, моментално во Прилеп е како у Шведска. Да. Ама што знаат прилепчани како у Шведска? Еве, Може ги градоначалникот им кажа. Што он им кажа да бидете раат? Куме, видеш, та возео и швиđани. Милиметар назад. Да бидеш фокусиран. Еве има некој што бил да гаси пожар. Еве. Ај друго. Па чист е воздухот, бе, стварно е чист воздухот. Да, бе. Ова што се гледа, тоа е од светлата, нема врска. Чист е воздух. Значи, лош е агол. Да. Пушти. Абе, види, градоначалникот може ги гледа овие сликите од преку ден, пошто тогаш така помалце личи дека гори. Не, не, тогаш личи помалце дека гори и можда само преку ден му пуштиле слики. Овие од ноќеска ги нема видено. Абе. Не, ова шо е, не се гледа. Не бе, ова, ама нема врска, ова амбиенталниот воздух е Абе, чист. Они викаат кај што има чад има и оган, ама не мора да значи. Може го изгасиле и затоа чури се. Да, од изгасен оган, ево. Да, Мичо, ние кога ќе запалиме скара, поише чад правиме. Да. Тачно. Може ова термална бања нова е. Од комарци кога пали темијан, поише чад имаш. Да, бе, остави ова се, амбиенталниот воздух е чист. Нормален, у граници на нормала е. У Гетеборг. Да. Ама у Прилеп не е. Ама тешко му и на градоначалникот сега, не е лесно. А може облаци се, да. 10 дена да бидеш во Шведска. Студено време, врне. А зашо не дојдеш бе, Боро? Зашо не домајчински да се понашаш, да се однесуваш? Домајчински. На 12 му е резервирана картата, се порано се враќа плюс Домајчински да се однесуваш, да се вратиш. Тие пари се дадени више, сега како? Се дупол трошок треба да прави, превземе карта, тоа чини, може го болат и колената. Благојче Ѓорчевски, мечка брат, не се диши. Ама не. Чекај. Да видиме што пишал. Ајде, пушти го Борчето да го видиме што пишал. Мечка брат, не се, не бе брат. Пушти, пушти да видиме што пишал. Пушти го статусот. Значи, Благојче Ѓорчевски, вака да ти кажам. Според најновите податоци од мерната станица на Центарот за јавно здравје, квалитетот на амбиенталниот воздух е во рамките на нормалата. Континуирано сум во комуникација со директорот на Центарот за јавно здравје и за секоја евентуална промена или препорака навремено ќе бидете известени. Значи, квалитетот на амбиенталниот воздух е нормален, ти изгледа не дишеш амбиентален воздух, дишеш неамбиентален воздух, затоа не се дише, не ти се диши, а ако се расипе воздухот, ќе ти каже Борче, навремено ќе те извести дека воздухот не е добар. И затоа сега диши. И кога ќе те извести со таа информација, иди сликај се, мислам, со таа. Ама има еден друг проблем. Ако е нарушен квалитетот, што ќе прават луѓе? Што да направат? Еве сега не бил. Он тврди дека не. И ако се наруши Прочистувачи без да воздух нека си земе. Па не, да. Не знам дали ќе им помогнат и прочистувачи. Не се секирајте што вика Мајакаши, воздушна бања е Прилеп во моментов. Значи, дишете. Одете на Пелистер. Дишете ова. Нешто у близина негде. Јаглен дишете, јагленот е активен и тој прочистува. Да. Нема да имате серка. Не ги собира сите. Отрови. Штетни и отрови, да. Да. Ич да не се секирате, Борче вика нормален е воздухот. Ставите. Што би рекол, ставите мокри крпи на лице. Што би рекол Миленко, овие пожарите уствари се добри. Да, да ќе се обнови флората и фауната. Па нели Да. Прочита? Он сериозна студија има направено. Ај. У меѓувреме, кога не го уништува Вардар. На пауза. Сајѓи паѓаат мечка, пријавено било во саботата, а реагирано дури во вторник. Што се сајѓи? А, оние се. Абе, брат, ама Борче од пепел. Вика дека е нормален воздухот. Он е у Шведска моментално, не може да помогне. Од таму, од Шведска моментално, он координира и го носи Прилеп во душата, срцето и памет и мислите, да. Мичо, тоа е сеќе. Партали. Да, Борче може и министер да биде за екологија. Сега добив информација. Борче немал ни да се врати од Шведска. Па немал да се врати од Шведска. Не, не само што нема да се врати, до 12 у Шведска. После тоа директива у Турција требал да оди. А Борче, братство и единство развива за општините. Браво, Боро! Браво. Ич да не се вратиш утре. Ја мислам дека Ја Борче, следи ситуацијата, ја мислам дека Борче е во специјална мисија на НАТО да ги смири швеѓаните и Турците, за Турците да им дадат на швеѓаните влез у НАТО. Е, сега него не му кажале дека влегува више, види, ама да. Искрено за сум се загрижив, па како ќе поднесе Борче за 10 дена Джетлег ќе го фати. Проекти за инвестиција у Прилеп. Саги се талок од јаглен во борија. Е, па ете ви реков. Значи, сагите ќе си ги дишите и тоа е активен јаглен, ќе ве прочисти од внатре. Според логиката на Борче Јовчевски. Така беше? Не така нешто беше. Така е. Забрами го името. Ја не му заборавам, спот му правевме, кој викаше Ортопед. Домајчински и честно. И му викавме Борче. Домакински. Домакински. Важи, ајде уште еднаш. Домајчински и честно. И на крај го ставивме Е, па добро да се, па се така си збори човеков. Митко од Кавадарци како збори? Кавадаречки. Борчета и Тончи од Битола одат у Шведска да видат како да работат со џубрината, а 10 години во Прилеп уште стои фабриката за рециклирање. Па да се прошетаат малце. Се така Груевски ја направил. На скандинавски воздух. Груевски ја направил, се не бива така. Борче е најлошиот градоначалник на Прилеп, се што можеше да уништи, уништи. Пиво фест го уништи, да се не понови. Ај, да се не понови. Чекај малце. Чекај малце, сега на избори за сите градоначалници сме у суштина ние криви и се извинувам. Ја за него лично се чувствувам виновен.